Управителке Рускоска, најрапред честитки за вашиот избор за нов шеф на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Вашиот избор беше очекуван и беше известен, но некако се чини како да малку да се пролонгираше се тоа. Па да, се пролонгираше во секој случај. Ова беше веќе трет оглас на кој се јавов, јас и останати колеги. Кои беа причините што порано не беше изборот, стварно не ми е познат. Важите за жена која отсекуваш од позиција на јавен обвинител, сте биле отворени кон медиумите, сте биле отворени кон јавноста и секој сте биле транспарентни. Дали сега, кога сте начело веќе на ова обвинителство, може да се очекува уште поголема транспарентност од вас, па и од вашите колеги? Да, секако. Јас знам дека јавноста е многу заинтересирана за предметите што ги води ова обвинителство. И во секој случај, не само од мене, него и останатите колеги, што се во ова обвинителство, може и треба да очекувате поголема транспарентност. Нормално во доменот, но на што во тој момент можеме и смееме да го споделиме со јавноста. Во овој момент се случуваат крупни предмети кои се во доменот на работењето на вашето обвинителство. Дали може да очекуваме уште поголема отвореност и уште поголема транспарентност во поглед на информации во делот на предметите. Тука пред се мислам на предмети како што е на пример 27 предметот за 27 април кој веќе вие го застапувате по долго време. Па јас сметам дека во однос на тој предмет сум доста транспарентна и секогаш кога било кој новинар ваш колега ми побарал изјава, дури мислам на било кој, и сум давала изјава. Го споменав предметот за 27 април, но последниве денови се зборува за термините, најчесто се слуша термините аболиција и амнестија. Дали не знаете нешто за тоа, бидејќи несомнено дека се говори во јавноста, па и се повеќе спекулации, може би, но веќе се говори дека за одредени обвинети ќе постои, ќе биде дадена амнестија. Вака, прво сакам да кажам дека се радувам што до сега немало јавување и политички притисок врз обвинителството. Во смисла на преквалификација на кривичното дело. А тоа што се збори за аболиција или за амнестија, тоа е веќе работа на политиката. Јас како обвинител не можам да коментирам работата на политичарите кои што очекувам они да не ја коментираат мојата работа како обвинител. Не случајно ја прашав ова бидејќи опозицијата обвини дека вие наводно сте учествувале, зборам како обвинителство сте учествувале во преговорите помеѓу актуелната власт и обвинетите, односно конкретни обвинети и дека тука ќе биде издоговорено, избалансирано или не знам што, ќе биде издоговорена таа така наречена амнестија за одредени обвинети. Со сигурност можам да ви потврдам дека јас немам учествувано во тие преговори. Јас како обвинител вложив многу труд и многу работа и јас и мојот цел истражен тим. Така да, ако мене лично некој ме праша, апсолутно не доаѓа во предвид ни амнестија, ни аболиција. Но, ќе повторам, тоа сепак е работа на политичарите и јас тука немам никакви ингеренции и надлежности. Значи, тврдите дека амблок, тврдите дека вие не сте учествувале во преговори меѓу извршната власт и одредени обвинети, пред се партиници. Ви тврдам дека не сум учествувала. Господин Рускоска, да прашам, во моментот фактуелно е прашањето со бегството на поранешниот премиер и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Тој знаеме дека е осуден во еден предмет, во тек се уште неколку предмети против него, но има и најави за нови истраги кои се водат против него. Но, како стојат работите, изгледа дека сега по бегството на Никола Груевски, тоа е во ингеренција на вашето обвинителство. Да. Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција отвори предистражна постапка. Се издадоа повеќе наредби до Министерството за внатрешни работи, по кои тие интензивно постапуваат, а исто така е побарана и меѓународна правна помош да се обезбедат снимки од граничните премини.
Токму тоа сакав да ја прашам. Дали цените дека, пред се би сакал да ја прашам, дали цените дека постојат пропусти во смисло на обезбедување на, на осудениот, сега би рекол Груевски, а потоа дали се искористени сите можности, оно што ви се нуди законски, пред се ете, во доменот на обезбедување на снимки од, од камери и така натаму. Бидејќи, знаете, се спомна дека постојат некои снимки кои патуваат на тоа дека одредено лице кое наликува, не тврдиме дека е, Никола Груевски ја поминало албанско-црногорската граница. Овака, јас ко обвинител не можам да си дозволам да давам изјави било какви врз база на спекулација. Не, тоа беше јавно споменато, затоа прашувам. Да, ама тоа беше во доменот на спекулација. Јас ќе го кажам моето мислење, односно, тоа ќе биде став на јавното обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Дали имало пропусти? Чиви пропусти биле? И тогаш ќе покренеме истражна постапка. Додека не се обезбедат доказите, јас тварно не можам да си дозволам да правам спекулации. Реков дека стано Никола Груевски е осуден и му се водат постапки кои ги покрена и ги иницираше специјалното јавно обвинителство. Меѓутоа сега е ситуација каде што предметот најверојатно ќе биде под ваша контрола и ваши ингеренции. Па сега да ја прашам, дали се чини дека постои простор сега малку повеќе редовното, би рекол условно, редовното обвинителство со специјалното јавно обвинителство малце да ги измешаат картите, односно да ингеренциите некако да бидат префрлени едни на други, поголема да биде таа отвореност едни кон други, поголема соработка во крајна линија. Во веќе подолго време со специјалното јавно обвинителство имаме одлична соработка. Они кои ќе дојдат до докази кои се во интерес на ово обвинителство, односно за предмети од ово обвинителство, тие нас не ги доставуваат, а исто така и обратно, кога ние доаѓаме до докази за предмети кои тие ги водат, ние нив им ги доставуваме. Така да имаме одлична соработка со специјалното јавно обвинителство. Дали сега очекувате со оглед тоа дека предстојат измени во делот на законот за специјалното јавно обвинителство, тоа да биде дел, борем, оној коруптивниот дел, дел за корупција, да биде дел од вашето обвинителство? Очекувате ли такво нешто? А, па видате, јас очекувам... Со оглед на тоа дека имат со оглед на тоа дека насловот на ово обвинителство е обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, очекувам корупцијата да остане во надлежност на, на ово обвинителство. Може да очекуваме искоренување, условно кажано, искоренување на организираниот криминал? Зборуваме, значи, значи, за предмети кои се... Нигде во светот организираниот криминал не е искоренет, така да би било илузорно да очекуваме дека и кај нас ќе се искорени. Исто, тоа важи исто и за корупцијата, но се надевам дека сите оние предмети из, за кои е заинтересирана јавноста, дека ќе бидат успешно завршени, не само во делот на судувањето на лицата, пред се за враќање на имотот. Така, кога реков искоренувањето, сватете го условно, бидејќи сакав да кажам дека јавното обвинителство секогаш држало некој висок процент на реализација, така затоа и го постави тоа прашање. Во секој случај, јас ви посакувам успешна и плодна соработка како со вашите колеги, така и со другите државни институции во борбата против криминалот и корупцијата. Благодарам. Благодарам уште еднаш.